Бензините од ноќеска на полноќ поевтинуваат за 4 денари, а цената на дизел горивата се намалува за 1,5 денар по литар. Ова го одлучи денеска Регулаторната комисија за енергетика. Новата малопродажна цена на Евросуперот БС 95 изнесува 79,5 денари, Евросуперот од 98 октани ќе се продава за 81 денар за литар, додека Евродизелот ќе чини 71,5 денари. Екстралесното масло за домаќинство ќе се продава за 60,5 денари за литар. Со одлуката на Регулаторната комисија се намалува и малопродажната цена на мазутот, кој сега ќе чини 42 денари 220 дени за килограм. Како причина за намалувањето на малопродажните цени на нафтените деривати, од Регулаторната комисија за енергетика ги посочуваат пониските цени на суровата нафта на светскиот пазар во изминатите 14 дена и понискиот курс на доларот во однос на денарот.